Треба да се види, значи, колективниот договор, затоа што Законот за работни односи го уредува само како право. И треба да се види колективниот договор, различни колективни договори различно уредуваат, има колективни договори каде што точно утврдено што е јубилејна награда, има колективни договори кои што исто како и законот го утврдуваат само правото на јубилејна награда, не и што ќе биде јубилејната награда. Во приватниот сектор, значи, јубилејната награда се стекнува на секои 10 години кај ист работодавач работа, така да тука треба дефинитивно работникот да дојде во канцелариите на Државниот инспекторат за труд и да поднесе барање за инспекциски надзор. Инспекторите ќе утврдат дали има, дали правото е настанато, значи дали може да му се исплати на работникот јубилејна награда.